Ние како политичка партија Левица би сакале да ги повикаме граѓаните на Република Македонија на престојниот референдум да се изјаснат, односно да го бойкотираат истиот, да не излегуваат на гласање. И не само да го бойкотираат со неизлегување на гласање, туку активно да се вклучат во спречување власта да владе понатаму, затоа што ова е веќе нелегитимна власт. Има неколку причини зошто треба да се бойкотира референдумот, но власта со самото тоа што го направи консултативен овој договор, овој референдум, тие се плашат да понесат политичка одговорност. Исто така, договорот е нелегитимен. Понатаму, самиот процес на организирање на референдумот не е добар, да кажам, и она што е најважно, граѓаните немаат доверба во евентуалните резултати од истиот, пред се поради меѓународниот притисок и особено ако се знае тоа дека политичките партии не можат да го следат процесот на гласање. Понатаму, би сакале да истакнеме дека една од најголемите причини за бойкот е тоа дека договорот постигнат Заев и Ципрас е лош договор. Тој не ги решава проблемите кои што ги имаат овие две земји, напротив, само го разгорува национализмот. Понатаму исто на домашно ниво прави длабока етничка поделба на граѓаните. Договорот една од најважните принципи на самоопределување на народите грубо ја прекршува со тоа што бара од Република Македонија не само да го смени своето име, туку и да направи позначителни промени од внатрешното свое уредување. Бојкотот не значи само да не се излезе на гласање. Многу граѓани ни се јавуваат и не прашуваат, треба ли да излеземе и да прешкртнеме се? Не, воопшто не излагајте, не взимајте никакво ливче. Ама ние не се задоволуваме со сето тоа. Значи, бојкотот и да биде успешен и да биде неуспешен, власта ќе го искористи како алиби за изгласување на договорот и за приклучување во НАТО. Значи, тоа е оно што ќе ни се случи. Единствена работа што може ова да го спречи е граѓаните да искочат на улица и да ги земат работите како што треба во своји раци. Значи, легитимитетот на секоја власт извира од народот и таму треба да се одлучи. Овој референдум како еден облик на непосредна демократија е тотално изигнориран и ќе биде изигнориран. Затоа ги повикуваме граѓаните да се вклучат и во самото регулирање или контролирање на самиот начин на гласање. Ние како политичка партија немаме можност, нас не е забрането да учествуваме во контрола на референдумот и затоа ги повикуваме граѓаните активно да се вклучат во организациите кои се борат за човекови права и кои што ги контролираат изборите и ќе со тоа ќе докажат евентуално кој постои некоја нерегуларност. Друга работа што сакам да ја кажам е за едно плашило кое ни го сервираат, значи албанците во Македонија се плашило во овој случај. Тие служат како аргумент за војна. Значи затоа албанците носат и такако голема историска улога во овој момент. Тие мора да покажат дека застануваат зад својата историја. Значи, таа партизанската историја со која е креирана Македонија во период на Втора светска војна, значи, изразито во, значи, со Асуном 44 година. Значи, албанците мора да го одбранат своето достоинство и тие да го бойкотираат овој референдум. Угнетените албанци и угнетените македонци имаат еден ист непријател, тоа е класен непријател. Што да кажем и за синдикатите? Синдикатите се поделени, повеќето од нив се жолти и аминуваат секаква одлука на владата, дури нешто што е
вон нивниот интерес. И како се користат со флоскули, Европа, подобри плати, слободен пазар, борба со сиромаштво и така натаму, и овие три децени важат овие илузии. Но НАТО нема да ги заштити работниците, напротив, НАТО служи да биде на страната на фабрикантите, на олигарсите и експлоататорите. Затоа се потребни неизвалкани борбени синдикати. И на крај доаѓаме до прашањето кога ќе се зачени во НАТО. Ако се зачени во НАТО. Македонските војници ќе бидат отворено праќени на светските фронтови. Ќе бидат праќени во жариштата што ќе се разгоруваат, затоа што НАТО ги разгорува цело време и не ги затвара. Значи, нашите луѓе ќе се враќаат во лимени сандици или во пластични вреки, ако бидат разнесени на милион парчиња. И не само тоа, друга работа што ќе дојат од мазници од тие земји, за кои нашите власти нема да можат да не одбранат. Значи, бойкотот овде ќе значи и заштита на нашите деца и на нашите сами. Значи, да не гинеме во туѓи војни. И би завршил со едно мото на изворно на левицата во цел свет. Подобар свет е необходен, подобар свет е можен. Бойкотираме и протестираме. Како левица ќе финансира кампањата? Значи, ние сме партија која имаме членарини и кои завчера упативме апел за донации кои се и онака редовна објава на секоја политичка партија. Не се потребни многу средства за да информираме јавноста, не планираме да изиграваме влада во сенка или да ги имитираме овие акции што ги спроведува владата со наместени и скапоплатени НАТО фестивали, музички агитациона пропаганда која е многу скапа, која плаќаат граѓаните, ако и не знаат поелементарни работи за организацијата. Значи, ние сме организација и во согласно со нашите средства ја организираме оваа кампања.